живот. Значи, минути за убавите зборови со познатиот поет Петре М. Андреевски. Не било барем делумно на овие простори организирано, ниеден збор не ме повлекол подалеку од овие терени, од овој живот овдека. Секоја мисла била поттикната од некој внатрешен порив што се одлеал како далечен одзив на овие шуми и води. Кај, водена водо, брзаш, подплашена од својата кожа? Подзастани да те врзам на рана од скришни ножа. Ти си желна, а јас жеден, страсна усна на моите уста. Те сретнав ко вечен сведен што ме спои со ширта пуста. Висино од жар је течно што свадбени мишаш ѕвона, не напушташ, пушташ вечно, а сепак си вечно до нас. Ни починка имаш в стомна, кај преѓата ти се кине, ниту спомени те спомнат, ни минато ти мине. Но кај без тебе, каков силот ќе имаше срце светот, кај би нашол снегот крило и бескрајот нежно лето? Еда водо, живо сребро, барајќи го в земја, в небе, коренот на твоето стебло, јас не најдов ништо друго, освен тебе, тебе, тебе.